публико, да почнеме со циркусот. Его малиот, симпатичен, но неопходен фраер, што личи на Северен Кореец, најголемата надеж на македонскиот стендап. Бојан Велевски! Многу јако кога ќе ти дадат аплауз, не си кажал ни една смешка. Дарежливи сте, да бевте дарежливи ко плата на први тон. Ој. Абе, не може да стасам до оваа универзалната сала, бе. Од Ново Лисиче до тука, 3,5 сата. Све нешто се гради, се копа. Ја више не знам кој е критериумов за копање по Скопје, бе. Изгледа кот се шета по град и вика: „Тука нема дупка, копај!“ Ама градоначалниче, нема веќе кој да копа, ја ќе копам! Пише зелен бран таму, дајте ти, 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 ти. Нема, летово се утепа, да? Нешто да, сака да кажеш? Не, добро, извини. Летово се утепа од копање по Скопје, читам дали сум закочен. Добро. Се утепа од копање по Скопје, ама не можеш нигде на време да стасаш, бе. И си седам дома као цреп, си гледам Олимпијада и гледам еден тип, русин, атлетичар, се вика Иван Куров. Алал да му е за презимево, еј. Презимево бомбона. Само за лижење, ради. И го гледам типчево, викам, замисли малиов да е политичар. Одма е јако, нели? И замисли е политичар, некој министер таму у Русија, не е битно, некој функционер. И овој грчкиов колега, Делаве Курац, му иде у официјална посета у Русија. И како ќе изгледа тоа насловите по новини, бе? Делаве Курац се сретна со Куров. Делаве Курац се поздрави со Куров. Радо би сакал да се поздрави со Куров, тој Делаве Курац. Делаве Курац и Куров си ги разменија мислењата, бе, ома на тоа ви текне, ома на тие работи мислите, перверзна нација сме, затоа ни убаво кој стаса не, убаво ни е изгледало, не знам, бе. Опасно презиме, многу јако. Или не знам, пошто го ставаме сега атлетичарот, да не заборавиме, типот е атлетичар сега. Ако ме разбере некој од Русија, може ќе пратат некоја бомба. Али, да замислиме дека типов, нели, пошто политичар, како ќе му викаат на митинг. Куров, Куров, Куров. И ќе се најде некој од опозиција као Џани. На Куров! Нели? Или, пример, пошто сега незгодно има, незгодно презиме за муабет. Двајца прават муабет на тема избори. Актуелна тема кај нас. И едниот запнал: „За него ќе гласам, па за него ќе гласам.“ Второ: „Што се фата за Куров ко слеп за стадо?“ Или сега, значи, пошто типов е атлетичар, нели, уствари, у животов, да замислиме дека е многу јак у атлетика. Многу е јак у атлетика и го тепал Јусеин Болт на 100 метра. И како ќе осетиш кој тепа? Брат, кој тепаше на 100 метра? Куров кој тепаше, да. Или не знам, да си му татко, татко си му на овој Куров и сега викаш, раскажеш у кафана некоја прича, леле, брат, на ова што сум ми правел, на таа што сум ми правел, и никој не ти верува у причата. И ти викат: „Ај, за колку се деца?“ Жими Курове, брат. Ај да замислиме, еве, типов умрел. Сите ќе умреме сега, тоа е. Сите ќе умрете. Од Викенд на мртвци, најјака реплика. Некој сега, некој после. Јас без телевизија не можам да живеам. Врв ми е тој филм. И, значи, еве, типов умрел. И сега, како ќе изгледа тоа некрологот позади у вестник? Не ви текне, сега ќе. Најблиските се простија со Куров. А на надгробната плоча што ќе му пишува? Од фамилија Курови. А попот, бе? Попот како ќе го чати, бе? Не си му у кожа, бе, на попот. Чекај, сега треба да влезам у улога на попот. Не се смејте толку да. Чекај, ова е многу тешка улога на поп да влезеш. Почитувани, вечерва се собравме да се простиме од Куров. За него повеќе не важи фразата „да е жив и здрав и да му е прав“. Омилена му беше, не за друго. Тој беше, инаку Куров добро служеше. Тој беше добар и татко, и сопруг, а Бога ми се покажа како швалер, што е право, право, да не грешна душа, Господ гледа. Сеа у петокот ја направив најголемата животна грешка. Отидов на Турбо Фолк, луѓе. Трезен! Значи, да отидеш начукан е само грешка, вака е животна. Влагам у 10 сат на журкава и прво па Цеца. Доказ! Јас сам ти живи доказ! Боле од неа ја пеам. Када ти буду јавили и најдлабокиот текст у песмата, да вода нешто носи. Што носи вода? Тоа ни сама Цеца не зна. И након Цеце го добијаш овој мојот еден омилен дадо Полумента. Го знаеме, така? Полумента, ја прв пат кога го слушнав, мислев дека е паста за зуби, да. Скоро па мента. Со онаа неговата „Она е лепша од сношти“, ја знаеме сите, нели? „Она е лепша од сношти и ко заноси“. Прекрасен текст. Длабок текст. Вака, кога го слушаш, некако од длабина нешто ти иде, разбираш, однутра те иде нешто длабоко, разбираш, кога го слушаш текстов. Јас си викам, замисли ти овој прекрасен текст да го рецитираш максимално сериозно. Еве не ја, Раде Шербеџија да го рецитира, пример. Еве, да замислиме ситуација. Баце, молим те, таа интимната атмосфера. Фала ти. Да замислиме ситуација. Универзална сала. 1500 луѓе, будали, платиле 50 евра карта, нормално е, и го слушаат Раде Шербеџија како рецитира „Она е лепша од сношти“. Како ќе изгледа тоа? Само молим вас, мало тише да се Раде сконцентрира, нели? Она е лепша од сношти. Нен мирис у коси до неба ме носи и заноси. Роѓена само за тебе. Лепота од жене. Без ње. Без ње ми се куќа не иде. На некој не им е смешно, бе, еј. Дај, не се смеете, не плескате, ги решил сум ви дал по 50 евра да плескате. Немам толку пари, бе. Добро, до мене, не се тревожи, финта ти правам, бе. Неискусни тонци. Кај застанавме, кај Раде Шербеџија, нели? А, најдлабокиот момент кај дадо Полумента у „Она е лепша од сношти“, знаете ли кој е? Само еден стих, што мислам дека и на Раде највише ќе му се свиѓа. Ја знам кое ћу презиме да дам. Алал да ти е, си заврши работа. Значи, журкава тортура, луѓе. Журкава катастрофа, али знаете што? Ја, финтата е кај мене што ја после журката, кога си отидов дома, имам афтер тортура. Не може да спијам. Не може да спијам два дена после журкава, пошто низ глава ми се мота најјаката кафанска песма „Нисам те се нагледао“, што овие типци ја пееја у турбо фолк верзија. Знаете како изгледа тоа? Два дена да ти се мота оваа песна вака, во оваа верзија. Нисам те се нагледао. Нисам те се, и од петица го вади тука. Наљубио. И таман ќе речам, нема ништо пострашно од ова. Господин Марфиев закон вика, Боки, има. Има, бе. Македонска изворна народна песна у турбо фолк верзија. И почиња. Криминал, криминал. Почиња „Јовано, Јованки“ у глава. Јовано, Јованки. И суптилно влага сезерчето, разбираш? Крај Не може да спијам, бе. Викам, добро, јеби га, за да заспијам, морам да исплукам ова отровот од мене, знаеш, од турбо фолков, и размишлям аналогно на тоа на темава. И викам, како би било нашава турбо фолк македонска омладина да пее странски песми у турбо фолк верзија? Како ќе изгледа тоа? Пример. Оваа нежната, не знам постарата генерација дали ја знаат или помладите сите ја знаат. Пример оваа. Hello, is it me you, нежно, нежно, you looking for? Здраво! Јеси ли мене тражила? Oh, sweet child of mine. Хеј, слатко моје дете. Слатка љубави. Еј, таму горе негде. Ама види, не може секој да биде турбо фолк пејач, да се разбереме, значи. Критериумите се многу строги, многу високи. Еве, два ќе набројам. Прво и основно, мора да си вокално неспособен. Као мене. Се пронајде у причава изгледа, брат. Ако знаеш да пееш? Не, не знам ни јас, затоа ете викам, таман сум за турбо фолк. Значи, прво треба да си вокално неспособен и неподобен, и второ, кога пееш, мора да имаш згужвана веља, разбираш? Да, значи, дај, молим те, крупен кадар на вељата, молим те тука, згужвана веља. Пошто тоа ти е севдахот на песмата, душата, разбираш? Пошто кога пееш мора да има „Слатко моје дете“. Еве, еве без тоа, еве без тоа. „Слатко моје дете“. Не можам ни тоа трилерот, триперот, како се вика, да го извадам. Ајде. „Слатко моје дете“. Значи, јас сум таман за турбо фолк пејач, ја ќе се утепав пари, еј, ќе се утепав пари. Ќе бев исто као Ваца Лукас, само со миена коса. Ај, ќе речеме, Србиве, добро вечер, добро дојдовте, повелете, седнете на вашите места слободно. Ај, ќе речеме, овие Србите не утепаа со тоа турбо фолкот. Ама што да кажеме, бе, за македонскиот фолклор, бе, луѓе? Што да кажам? Срам ми е да го испеам, бе. Или е за секс, или е за пијандури, трето нема. Не ви е јасно, сега ќе ви кажам. Еве, ќе испеам една лајт песничка, така, лекичка, чисто да ве воведам у темата. „Абре воденичаре“. Ја знаеш, така? Кој е? Абре воденичаре, баш пријателе, море мојве очи, тука имаш сега варијации. Море мојве усни, море мојва снага, твоја нека биде, со ме ли го житото. Се разбравме, така? Е, сега одма една хардкор, јака. „Кој ти го тури, жено?“ Името. Ова ко за Македонија ми доаѓа. „Кој ти го тури името Македонија?“ Кој ти го тури, жено, кој ти го тури? Кој ти го тури, жено, кој ти го... Кумот ми го тури мажу, кумот ми го тури, кумот ми го тури мажу, кумот ми го тури. И после ова ми текнува на оваа исто една многу, многу перверзна, религиозна една многу. Брала мома капини. Попот. Дигни моме фустано. Дигни моме фустано. Дигни моме фустано. Абе, да не газиш бостанот, оф, амана, амана, да, 100% за бостанот му е. Пази, молим те, бостанот, сега пред избори не лажат, извоз нашле. Молим те! Следната што ми текнува е оваа, „Не кажуј ли бе добра ноќ“. И сега, нели, као на сите им текнува, на оној делот, сите спијат, а ние сме сами, клецни, користи драги ти мене. Ми излетуваат некој пут вака, што добра. Ако, нели? Значи, ама не е тоа најстрашно дел у песмата. Знаете ли кој е најјакиот момент? Јас знам дека друга љубиш ти. Јас знам дека друга мамиш ти. Значи, она знае дека типот има швалерка, али она нема проблем со тоа. Она е модерна жена. Битно, користи драги ти мене. Сега, кој е драги? Тоа авторот да видиме. Добро. И сега последната од мене вечера, пошто ако продолжам да пеам кај да ќе почнат да искачат луѓе од салава. Не од ладно. нели? Следните два стиха што ќе ги испеам сега, значи, у само два стиха, луѓе, е содржана сршта, целата тема на сексот у нашиот фолклор. Само у два стиха, дали ви се веруе? Коленичев јас пред него и со солзи на очите. Од шо и солза бе на очите? И тоа си се пее. Си го пееш дома со мајка ти, со баба ти, по свадби, крштевки, у црква, тука попови шетаат, она коленичи. Хаос! Луѓе, толку од мене вечера. Фала ви многу. Фала ви многу.